Финансиската полиција поднесе кривична пријава за несовесно работење во службата против три лица од Општина Центар, меѓу кои екс-градоначалникот Владимир Тодорович за малверзации и тешки околу 430 000 евра при изградба на пешачкиот мост Окона Кеот на Вардар. Како што беше соопштено на денешната пресконференција, тројцата осумничени не презеле активности да го заштитат буџетот на Општината со враќање на платениот аванс и продолжување на рокот на важност на банкарската гаранција поради неквалитетно и ненавремено извршување на градежните работи од страна на изведувачот Конструктор Инженеринг АД за градежништво Сплит. Пријавените ВТ, МТ и ДР, согласно член 353В став 3, односно во врска со став 1 и во врска со член 22 од Кривичниот закон на Република Македонија, со пропуштање на должен надзор, односно со несогласно постапување во вршење на своите должности и областувања, не наплатиле две банкарски гаранции за даден аванс во износ од 8.773.714 денари, како и не наплатена една банкарска гаранција на име на времено и квалитетно извршување на работите во износ од 17.879.710 денари, со што го вкупно го оштетиле буџетот на Општина Центар во износ од 26.453.424 денари. Директорот на финансиската полиција Арафат Муареми соопшти дека по извршените разговори со осумничените на 30 јуни ги вратиле парите на сметката на Општина Центар. Иако тројцата осумничени се согласили и ги вратиле парите од штетата што ја предизвикале, директорот на финансиската полиција нагласи дека истражната постапка продолжува и ќе се бара кривична одговорност. Муареми не сакаше да открива повеќе детали околу другите предмети од проектот Скопје 2014, за кој е надлежна финансиската полиција, а се во предистражна постапка. Тој рече дека има случаи кои финансиската полиција ги работи заедно со специјалното јавно обвинителство.